Во последната спроведена акцијска контрола од страна на секторот за внатрешни работи и штип за возачи кои возат брзо, изречени се 34 прекршоци. Имено во текот на вчерашниот ден, 4 октомври, на подрачјето на секторот за внатрешни работи и штип, полициски службеници спроведоа акцијска контрола за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 34 прекршоци, од кои 19 за управување на возило со брзина поголема од дозволената надвор од населено место и 15 во населено место. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Санкционирани биле и 25 други видови на прекршоци, од кои 16 за управување на возило без возачка дозвола, 2 за нерегистрирани возила, 3 за технички неисправни возила, 3 за некористење сигурносен појас и 1 за користење мобилен телефон. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови, информираат од секторот за внатрешни работи Штип. Истовремено апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да се зголеми безбедноста во сообраќајот.